Мерките од петиот пакет за помош на домашната економија и на граѓаните во кризата поради пандемијата ќе бидат донесени најверојатно на почетокот на месец февруари, најави денеска премиерот Зоран Заев. Јануари месец, од 11 натаму, до крајот на јануари ќе биде месец на дебата, состаноци, дискусии и слично. Февруари ќе ги носиме одлуките и ќе почне со реализација на петиот пакет на мерки.